Почитувани граѓани, владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев во континуитет покажуваат грижа за општините и граѓаните. 35 милиони евра се обезбедени за финансирање локални проекти преку пренамена на средства од ТАФ што беа предвидени за изградба на карго аеродромот во Штип. Со оваа одлука ќе се финансираат 99 проекти во 75 општини. Проекти за изградба и реконструкција на локална патна инфраструктура, за водоснабдителна мрежа, за канализациони мрежи, за реконструкција и изградба на градинки и училишта и спортски објекти, за реконструкција и изградба на здравствени установи и за други проекти кои што ги предложија општините. Ова е директна инвестиција за развој и унапредување на општините, инвестиција што го поттикнува локалниот економски развој. Како одговорна партија, продолжуваме да инвестираме во сѐ што е важно за граѓаните. Продолжуваме да го помагаме развојот на нашите општини. Благодарам.